Универзитетот Гоце Делчев од Штип ќе го покани техничкиот премиер Талат Џафери да го посети. Трета недела како сте на функција, посетите на Тетово, на Липково, на Лојане, одите во посети на доминантно, кај што има доминантно албанско население. Зошто и ќе посетите ли, на пример, Штипскиот универзитет или Виница, на пример? Видете, јас сум магистер по одбрана на Филозофскиот факултет на УКИМ. И првиот колективен договор си го потпишав со Универзитетот УКИМ. Така да немам никаква предрасуда по однос на оно што значи присуството и претставувањето. Така да никаков проблем не е да се направи и таква посета и ќе направам, доколку управата и ректоратот си искаже интерес да си бидеме таму. Јас за себе немам никаква предрасуда по однос на ниедно прашање што се однесува до животот и живеењето во оваа преубава држава што ја имам. По ова, ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Дејан Мираковски, изјави: Ќе ни биде задоволство техничкиот премиер Талат Џафери да го посети нашиот универзитет. Идната недела протоколарно тој ќе биде поканет и се надеваме дека ќе дојде во Штип. Изјави ректорот Мираковски.